Хулигани со засега непозната адреса го демолирале детскиот парк во штипската населба Сењак. Гледачка на телевизија Стар е разочарана од најновата деструкција и ни напиша: Сакав да ве информирам дека и во Сењакот мета на хулигани беа најновите и најубавите тобогани и лизганици. Целосно се откорнати страничните заштитни огради и повеќе не се безбедни за децата. Ве замолувам да реагирате колку е во ваша моќ, ако може да се санираат штетите, бидејќи навистина тоа е единствениот убав парк во Сењакот, каде секојдневно е полно со мали дечиња, кои за жал веќе не можат да ги користат реквизитите. Оградата што недостасува е кај станарите од зградата, за да не биде дополнително искршена или фрлена и изгубена. Пишува гледачка на телевизија Стар. Сега вистинскиот потег го има полицијата, која треба на хулиганите да им покаже кој ја контролира ситуацијата.